Од четврток ќе стартува редовната имунизација од грип. Вакцините во Штипскиот центар за јавно здравје треба да пристигнат утре, пошто откако ќе се разделат по центрите во Пробиштип и Радовиш, ќе започне и самата имунизација. Грков потенцира дека одолжувањето на имунизацијата нема да се одрази на здравствената слика во градот. Досегашната пракса покажува дека грипот во Штип се појавува за време на новогодишните празници. Сѐ уште времето е идеално за почеток. Значи, минатата година ние малку побрзавме. Така ни пристигна, не изненади. Меѓутоа, оваа година, ако дојдат како што е договорено, нема каснење. За разлика од лани, годинава за Штип се порачани помалку вакцини, односно 1100, за Пробиштип 150, а за Радовиш 400. Вакцината е производ на Абот, холандска фирма, справена по препораките на Светската здравствена организација и ќе содржи, како и секоја година, два подтипа од типот А и еден подтип од типот Б. Цената на вакцината ќе остане непроменета, односно граѓаните ќе треба да платат 400 денари за да се заштитат од сезонскиот грип.